По направениот увид во севкупната состојба со детските игралишта во повеќе делови од градот и населените места во општината, како и на повеќе наменското игралиште во дворот на гимназијата, општина Кучани се запати за нивно реновирање и отстранување на уништените делови од опремата. Градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски при денешната посета на детските игралишта информираше за активностите што ги превзела општината на планот на нивно ставање повторно во функција за потребите на немладите сограѓани. 22 март, вториот ден од пролетта, ми е задоволство да кажам дека е успешно завршена акцијата за реновирање и обновување на детските игралишта и повеќенаменските игралишта во градот Кочани. Секоја година, традиционално, од месец февруари, се направи најпрвен увид во тоа што е оштетено и како е оштетено на сите тие објекти, кои ги имаме 20 детски игралишта, детски, како да ги наречеме, лувачки, каде што можат да се занимаваат децата, и имаме 6 повеќенаменски игралишта. Оштетувањата се санирани од страна на комуналното јавно предпријатие Водовод, и од страна на нашите вработени во општината, и сите се доведени во еден нормален ред за да бидат во сервис, односно да бидат на услуга на нашите најмлади сограѓани. Очекуваме дека нашите сограѓани ќе ги запазат, ќе ги зачуваат и дека ќе овозможат да бидат ставени во функција која што им е основна, односно да ги користат нашите најмлади сограѓани. Оштетувањата беа во главном на оние места кои што не се осветлени, односно на оние места кои што се позафрлени од градот. Најмногу оштетувањата се на локалитетот кај Асном и таму уште не е завршено, имаме уште малку да го завршиме, и на местноста Бавчево. Заедничките средства кои што се потрошени од општината и од комуналното предпријатие Водовод се во висина од над 500.000 денари. Се многу и не се многу, меѓутоа ние сакаме да тие средства ги намениме за други намени. Тој истакна дека остануваа за реновирање и поставување на ново урбана опрема детските игралишта кај спомен домот Асном и во рекреативниот центар Бавчалук, каде што и уништувањето на опремата е најголемо. Градоначалникот Димитровски со апел до повозрастните граѓани на Кочани да не ја уништуваат опремата во детските игралишта во текот на нокните часови.